тестот број 6 ќе ги разгледаме задачата број 1 и задачата број 3. Прв тематски тест, математика, шесто одделение. Првата задача гласи: Множеството А, зададено на описен начин, х каде х е самогласка во македонската азбука, запиши го на табеларен начин и претстави го со Венов дијаграм. Самогласки од нашата азбука се А, Е, И, О, У. Второто барање, Венов дијаграм. Венов дијаграм е кога имаме дел од рамнината, пишуваме кое е тоа множество А, множество во нашиот случај А. Кои се елементи на тоа множество А? Е, И, О, У. Тоа е задачата. Трета задача. Во табелата се дадени податоци за некои држави, учесници на Летните олимписки игри 1992 година. Еве ми табела. Од неа ќе ги користиме податоците за да одговориме на барањата во оваа задача кои се поставени. Држава, колона злато, сребро, бронза. Медаљите се златна, сребрена и бронзена. Германија, Кина, Унгарија, Франција, Шпанија, Бугарија. Македонија, за жал, не учествувала на тие олимписки игри. Ми се чини во Минхен беа тие одржани. Германија освоила 33 златни медаљи, Кина 16, Унгарија 11, Франција 8, Шпанија 13, Бугарија 3. Сребрени: Германија 21, Кина 16, Унгарија 12, Франција 5, Шпанија 7, Бугарија 7. Бронзени: 28 Германија, 16 Кина, Унгарија 7, Франција 16, Шпанија 2 и Бугарија 6. Што од нас се бара? Која од државите освоила најголем број медаљи? Ако и погледниме податоците, ќе забележиме дека тоа е Германија. Одговор. Колку сребрени медаљи освоила повеќе Кина од Франција? Кина, сребрени медаљи повеќе од Франција. Ќе го видиме и тоа. И трето барање, која држава освоила 11 пати помалку златни медаљи од Германија? Германија 33, 11 пати помал број од 33, ќе видиме кој е. Значи, Германија најмногу медаљи. Сребрени медаљи освоила Кина од Франција. Кина 16, Франција 8, 16 минус 8. Два пати. Која држава освоила 11 пати помалку златни медаљи од Германија? Германија, рековме, 33 поделено на 11, ќе добиеме дека тоа е Бугарија. Ги разгледавме и двете задачи.